Регионални вести на КИС телевизија. Бактерија стафилокока причина за труењето на вработените изминати од викенд во фабриката Лер. Агенцијата за храна и ветеринарство не нашла бактерии во храната што се делила на вработените во фабриката Лиар, но бактерија стафилокока била најдена кај вработената што ја делила храната и на работната маса за чување на резервна храна. Вработената немала контакт со храната која ја делила на работниците, но сепак ја одстранета од работното место до нејзино излекување. Поради најдената стафилокока на работната маса изречени се мерки за генерално механичко чистење и дезинфекција на мензата. Дадени се препораки за строго спроведување на добра хигиенска пракса кои се однесуваат на делење на храната во пократок временски рок, нејзино адекватно чување и транспорт со запазување на студениот синџир, одржување на личната хигиена и носење на работни одела на вработените кои работат со храна. Агенцијата за храна и ветеринарство изврши вонредна контрола и кај добавувачот на храна за мензата во фабриката Лиар, при што се земени и мостри за лабораториско испитување. Резултатите од овие лабораториски испитувања до агенцијата се уште не се пристигнати. Викендов 25 работници се затруа со храна во тетовската фабрика, а ова е второ трујење таму за само неколку месеци. И по 6 недели од излевањето на Поројска река, уништените мостови во Порој не се реконструирани. Жителите стравуваат од повторно излевање на реката, бидејќи коритото не е доволно проширено. Мостовите во село Порој кои беа уништени со излевањето на Поројска река и по поминати 6 недели се уште не се реконструирани. Во Порој има поставено само дрвен мост на кој од едната до другата страна на селото може да се помине пешки. Не е саниран ниту мостот над магистралниот пат во Јажинце, за кој надлежните утврдија дека е ризичен за користење. Мештаните бараат изградби поправка на мостовите, за да можат да остваруваат нормална комуникација. Тој треба, знаеш, морето е еве џамијата, нема никола, не може да пројде тука, само да иде овако. А ми кажа дека ќе го поправим овој мостот, а веќе видиш, овој е вториот месец. А ништо не е поправено. Во Порој повеќе не работи градежна механизација за расчистување на наносите од земја и камења кои ги донесе реката. Коритото е исчистено, не е доволно проширено и во него се уште има големи карпи кои представуваат закана за Порој, ако повторно се излее реката, велат жителите. Смета дека со изградба на коритото и поставување на брани на реката може да се спречат евентуални нови поплави. Значи браната од горо, од ѓермо треба да се прее. Значи ова е изворот е таму, коритото треба да се прошири, иначе тоа е што секој 4 месеци ќе доаѓа пак исто. Ако се чисти надоле тоа испод мостот, значи тоа да има простор малце, тогаш ќе биде арно, ама ова коритото е зафатено. Од Обштина Тетово вела дека наскоро ќе се донесе градежен материјал наменет за изградба на нов мост во село Порој кој ќе биде наменет и за возила. Изградбата на браните и реконструкцијата на коритото зависи од владата која треба да одобри пари за реализација на акционниот план за превенција од нови поплави, кој е изработен од UNDP Обштина Тетово. Двајца пешаци, од кои едно 8-годишно дете, се повредени вчера во две одделни сообраќајки. Полицискиот билтен регистрирал и судир на два мотоцикли поради недавање првенство на минување. Вчера околу 16 часот на локалниот пат што ги поврзува тетовските села Требош и Палатица во центарот на Требош се случила сообраќајна незгода во која патничко возило Opel Corsa со тетовски регистарски таблици управувано од 18 годишник од Тетова удрило во 8 годишно дете пешак од ова село, соопшти СВР Тетова. Повреденото дете со друго возило пренесено е во Тетовската клиничка болница, каде што му е укажана лекарска помош заради дополнителни снимања и прегледи на главата, испратено е на скопските клиники. На местото на незгодата извршена увита се работи на целосно утврдување на причините и околностите за незгодата. На кружниот тек на улиците Маршал Тито и Јане Сандански во Тетово вчера околу 16 часот засега непознато возило удрило во 56-годишен пешак од Јанчиште, пошто возилото го напуштило местото. Како што соопшти СВР Тетово, со здобиени телесни повреди пешакот бил пренесен во Тетовската клиничка болница, укажана му е лекарска помош и пуштена на домашно лекување. По извршениот увид се расветлуваат сите поединости поврзани со оваа сообраќајна несреќа и се работи на откривање и пронаоѓање на возачот и возилото.
Вчера вечер околу 20 часот на улицата ЈНА во Тетово се случила сообраќајна несреќа меѓу мотоцикл со непозната марка и регистарски ознаки и мотоцикл Кивај со тетовски регистарски таблици што го управувал 23-годишен тетовец, соопшти СВР Тетово. Во судирот мотоциклистот и сопатникот исто така од Тетово здобиле телесни повреди, пренесени се и задржани во Тетовската клиничка болница за натамошно лекување. Причина за незгодата според првичните сознанија е непочитување на првенството на минување. Се преземаат мерки и активности за пронаоѓање на мотоциклистот учесник во несреќата и за целосно утврдување на околностите во кои се случила истата. Во Полошкиот регион продолжува појавата на управување со возила со истечена регистрација и без положен возачки испит. Вчера биле откриени вкупно 14 нерегистрирани возила и 12 лица кои немале возачки дозволи, појава која годинава бележи нагорна линија. Покрај ова откриени се и 4 возачи почетници исто толку погрешно паркирани возила, прекршоци кои секојдневно се повторуваат на Тетовско гостиварското подрачје. Овие и другите вчерашни прекршоци санкционирани се со 43 прекршочни и 36 мандатни платни налози. Дедо си го пријавил внукот во полиција бидејќи му ги земал парите од неговата трансакцијска сметка изминативе 2 години. Бил оштетен за близу 30.000 евра. Близу 30.000 евра си присвоил внук од трансакцијската сметка на дедо си во период од 2 години. Како што соопшти Министерството за внатрешни работи, во полициската станица Тетово, 79-годишен жител на село Орашје, вчера пријавил дека во периодот од 2015 година до 2017 година, неговиот внук, кој имал пристап до неговата трансакцијска сметка и платежна картичка, без негово знаење и согласност од банкомати подигнал околу 1 милион 820.000 денари и истите ги присвоил за себе. СВР Тетово презема мерки за расчистување на случајот. Полициската статистика бележи намалување на прекаршоците од областа на јавниот ред и мир во првата половина од годинава. Најбројни меѓугодинешните нарушувања се физичките напади. Во првите 6 месеци од оваа година на подрачјето на секторот за внатрешни работи Тетово, регистрирани се вкупно 230 прекршоци од областа на јавниот ред и мир, од кои 119 во Тетовско и 111 во Гостиварско, односно 54 помалку во споредба со истиот период лани. Најголемиот број од нив се целосно расчистени и заокружени со 246 барања за поведување прекршочна постапка или близу 100 барања повеќе од минатогодишното прво полугодие. Со овие барања опфатени се 340 сторители, од кои во Тетовското подрачје 173, а во Гостиварското 167. При тоа поголемиот дел од сторителите, односно 323 се мажи, а само 17 женски лица. А најчестото место на случување на прекаршоците и натаму е јавниот простор. Меѓугодинашните нарушувања повторно најбројни се физичките напади 111, кои речиси се дуплирани од лани. Потоа следуваат тепачките 32, карање, викање, дрско и непристојно однесување 26, навредување и омаловажување на овластено службено лице 16 случаи, оддавање на пијанство 6, уживање наркотични средства и психотропни субстанции 19, занемарена грижа на дете или штитеник 12 случаи и друго. Најголемиот број од нарушувањата се случиле во градска средина 180, поединечно, а во нив најзастапени се невработени лица 174, претежно на возраст над 25 години. Она што е карактеристично за овој период е намалениот број нарушувања во и околу училиштата, само 7 евидентирани случаи, како и нарушувањата од меѓуетничка природа и карактер 3 случаи. Со црковно-народен собир во црквата Свети Петар и Павле во Гостиварска Горна Баница, денес беше прославен празникот Павловден. Свечен и убав ден во Гостиварска Горна Баница. Денешниот празник Павловден во црквата Свети Петар и Павле беше прославен со црковно-народен собир. Овој храм традиционално секоја година на денешен датум ги собира православните верници од Гостивар и Гостиварско
на заедничко чествување. За црковниот одбор Павловден е голем и значаен настан на чија организација членовите целосно се посветуваат. Секо година даваме пијалоци и јадење, се спрема и да луѓе многу. Се врши служба зрајано свештен лице од попот. И секо година се прави на истиот ден. Кога е мрсно, денот се дава мрсно јадење. Кога е постно, се дава постно гравче со риба. Ние како црковен одбор го организираме самите, го организираме, го припремаме. Си, ние си го даваме тоа, кумот дава само панаджија, пченица и вино. Но овој ден, кому му е волја, секој е слободно, за секој е слободно влезот во црквата. Секој е добронамерен човек, ке добро примен тука. Ќе се нагости, ќе се наруча и ќе си замине. Топлото време не ги спречи гостиварци и годинава да бидат дел од традиционалната прослава на Павловден во Горна Баница. Верниците дојдоа во голем број, запалија свеки и се помолија за здравје и мир. Во храмот најпрво беше одслужена света литургија од страна на свештенослужители од гостиварското архиерејско наместништво, а потоа се изврши чинот на осветување и режење на славската погача. Исцеленија, учителније, владико се молите, мир селеној даровати, душем нашим лјубило. О Господи, јави си нам благословен градиво имја Господне, О Господи, јави си нам благословен градиво имја Господне, Господи, ова веткана жртва за здравје и спасение, спомни си, Господи, кумовите. Трудејќи се да ја задржи традицијата и да го направи местото подостапно, побезбедно и попријатно за граѓаните, црковниот одбор постојано работи на одржување и обнова на црквата и околното место. Зафати многу имаме година направено. Имаме камбанарија направено, имаме оградата со дзид, камен и со мрежа. Околу кој е направено со дзидано. Па негде околу 300 кусур метара има дзидано дзид. Верскиот празник Павловден се паѓа на вториот ден од завршувањето на Петровденскиот пост. Овој ден е всушност собор на 12-те апостоли. Апостол Павле во христијанската религија е еден од најважните светци во проповедањето и распространувањето на верата. Тој е особено значаен за Македонија со оглед на тоа што првата посета на Европа ја направил всушност во нашата земја. Тука го ширел христијанството и учењето на Исус Христос. Денес именен слават оние кои го носат името Павле, Пајо, Павлина. Ева на Македонија најавува планирани прекини во дистрибутивната мрежа во неколку населени места. Од Ева на Македонија информираат дека заради реализација на инвестициони зафати за подобрување на квалитетот во снабдувањето со електрична енергија, утре од 9:30 до 12:30 часот без снабдување ќе останат деловните објекти позади радио Тетово на патот за Брвеница, како и објектите во село Челопек, пекара Пекон, свињарската фарма Единство и објектите зад неа кон село Радиовце. Без напојување со електрична енергија, утре од 10 до 13 часот и 30 минути пак, ќе остана дел од жителите на Тетовските улици, Љубин, Мурат Бафтијари и дел од улица Жеденска. Неповратни 70 милиони евра од европските пари наменети за транспортното поврзување на Западен Балкан на самитот во Трст доби земјава за изградба на втората фаза од железничкото поврзување Куманово граничен премин Деве Баир, соопшти на денешната пресконференција вице-премиерот за економски прашања Кочо Анѓушев. Вториот дел од пругата е од Белјаковце до Крива Паланка во должина од 34 километри и
ќе чини 152 милиони евра. Според планот, како што рече Андјушев, по завршувањето на овој дел од пругата, ќе следи изградба на последниот дел од Крива Паланка до Деве Баир во должина од 24 километри. Европската Унија покрај проектите во инфраструктурата и транспортот во Западен Балкан ќе вложи 1 милиарда евра во проекти во уште три сектори. По самитот во Трст и разговорите со Светска банка, земјава очекува и целосно одблокирање на изградбата на патната инфраструктура, која досега е финансирана со кредити од Светска банка. Иако слушавме различни бројки минатите денови, главната поента е дека од вкупниот грант кој што е доделен на земјите од Западен Балкан, тоа знаете се 6 земји, вкупниот грант кој што изнесува 194 милиони евра, Македонија доби 70 милиони евра. Што значи дека од вкупните пари 40% припаднаа како грант на Македонија, иако таа е само една од 6 земји, иако како број на жители е една од помалите земји. Сите овие средства, последните неколку години беа замрзнати за Македонија. Македонија повеќе пати аплицираше во претходните години за европски средства, но тие не беа доделени. Фактури од ручеци и од вечери, чија просечна тежина е околу 500 евра, од кои дел биле и во време на влошена безбедносна ситуација, презентираше денеска Министерството за внатрешни работи. На фактурите се дел од трошењата за репрезентација на поранешните први луѓе на МВР и на нивните заменици и помошници, како и на директорите на Управата за безбедност и контраразузнавање и на Бирото за јавна безбедност. Фактурите биле само илјадити дел од тоа што досега е декласифицирано во МВР и наскоро ќе бидат презентирани и нови докази. Сјаделе скапи специјалитети, дивеч, морска храна, а се пиеле скапи вина и пијалоци. Интересни се сметките, например, направени еден ден по масакрот на Смилковското езеро, кога во една позната кафеена во Скопје е направен цех од 29.860 денари. Како што презентира од МВР на оваа и на другите сметки, станува збор исклучиво за репрезентација на која имале право само директорите на УБК и на БЈБ. Од нив се направени цехови во кои се вклучени и стекови од бизон и од конј. Така една сметка од кафуле од февруари 2013 година, која гласи на УБК, биле потрошени 29.750 денари, односно 2.400 денари за конјак, вино, бадеми, ореви. МВР ги презентираше вкупните трошоци за репрезентација, па во 2011 година министерот и неколкуте оддели директно под него потрошиле речиси 5 милиони денари. Бирото за јавна безбедност потрошило 15 милиони денари, секторите за внатрешни работи 2,8 милиони денари и УБК 8 милиони денари. Додека Центарот за обука во таа и во следните три години не направил ниту денар трошок за репрезентација. МВР ги презентираше и трошоците направени на службените картички на раководните лица, па од 2008 до 2015 година Сашо Мијалков, како шеф на УБК, употребил 1,1 милиони денари. Шефот на кабинет на Јанкуловска потрошил 2,3 милиони денари, а министерката Јанкуловска 1,3 милиони денари. Релативно скромен бил Љупчо Тодоровски радникот, кој од 2008 до 2013 година од картичката потрошил само 10.000 евра. Неговиот наследник Митко Чавков од 2013 до 2017 година потрошил речиси двојно повеќе од него. МВР вети дека ќе презентира и нови фактури и сметки, а одговорните објаснија дека денеска презентираните биле декласифицирани дури минатата седмица. Најавија дека ќе се побара ревизија на трошењата и најавија изготвување правилник со кој ќе се спречат луксузирање како погоре наведените. Грција е шокирана од убиството на 22-годишниот американски турист Бакари Хендерсон, кој се случи минатата недела во местото Лаганас на островот Закинтос.
Поради вмешаност во убиството се уапсени 8 лица, од кои 6 се српски државјани, а на сите им е одреден притвор од почетокот на судењето. Американецот влегол во расправија со групата српски државјани, пошто избила тепачка. Синоќа беше објавена снимка од безбедносната камера на кафуле во близина на локалот, во кој дошло до тепачката. Рускиот суд ги изрече казните за осудените за убиството на опозицискиот политичар Борис Немцов. Заур Дадаев, кој го застрелал Немцов, е осуден на 20 години казна затвор. Обвинителството за него бараше доживотна казна затвор. Останатите осудени добија пониски казни. Анзор Губашев е осуден на 19 години. Неговиот брат Шагид Губашев 16 години. А Камзат Бакаев и Темерлайн Ешкерканов по 11 и 14 години затворска казна. Немцов, кој беше гласен критичар на рускиот председател Владимир Путин и на чеченскиот лидер Рамзан Кадиров, кој е близок до Кремљ, беше убиен на мостот во Москва на 28 февруари 2015 година. Американскиот председател Доналд Трамп од денеска престојува во посета на Франција, во текот на која ќе разговара со неговиот француски колега Емануел Макрон, а во петок ќе присуствува на воената парада по повод одбележувањето на националниот празник, денот на падот на Бастиља. Последниот американски председател кој присуствувал на парада бил Джордж Буш, постариот во 1989 година, во чест на 200 годишнината од Француската револуција. Поранешниот председател на Бразил денеска е осуден на 9,5 години затвор поради корупција и перење на пари. Согласно бразилските закони, осудениот Силва ќе остане на слобода се додека трае обжалувањето на пресудата. Во септември минатата година против Силва беа подигнати обвиненија за корупција и за перење пари, откако се откри дека тој е собственик на трикатна вила. Тој имотот го добил од градежната компанија ОАС, која е вмешана во голема корупцијска шема и е поврзана со државната нафтена компанија Петробрас. Силва, кој беше председател на Бразил во периодот од 2003 до 2010 година, осуден е за уште 4 дела за корупција. Тој тврди дека е невин и оти е жртва на политичка истрага. Поранешниот челник на фудбалскиот сојуз на САД, Чак Блејзер, по чие сведочење беше откриен на корупцијата во ФИФА, почина на 72 годишна возраст. Чак Блејзер пред судот во ноември 2013 година ја призна вината за примање подкуп, перење пари и даночно затајување, а потоа се согласил да помогне во истрагата, која откри низа корупцијски скандали во ФИФА. Неговите информации помогнаа да бидат подигнати обвиненија против 14 поранешни челници на ФИФА и придонесоа да биде сменет тогашниот председател Сеп Блатер. Денес имавме сончево и топло време со мала до умерена облачност. Дуваше умерен, повремено засилен северозападен ветер. Утринските температури се движе од 15 до 22, а дневните од 25 до 37 степени. УВ индексот изнесуваше 9. Утре не очекува сончево време со мала до умерена облачност. Локално доцна попладне, а особено кон крајот на денот и во текот на ноќта, ќе биде нестабилно, со локален пороен дожд и грмежи, ќе дува умерен северен ветер. Утринските температури ќе се движат од 14 до 19, а дневните од 21 до 32 степени. УВ индексот ќе изнесува 8. Ги завршуваме регионалните вести. Ви благодариме на вниманието. Пријатно!